Здравомте, девойки и дечиня. Добре дойдете во нашата фамилия во Скопје, а е пошироко. Што се дешава денес? Денес саатот е 9:15 и јас решив да снимам видео за оваа катастрофа. Знаете дека пред неколку месеци меѓу Стефан Лазаров и Стефан Анатол се случи драма, тоест катастрофа. Работата беше што Фейпи е дете кој има 14 години и сите знаеме дека Стефан Антон има сериал 90 секунди, па Фейпи правеше пародија на 90 секунди. Артистите кои беа гости кај Стефан Антон и со нели извитопеен глас да може да се направи нешто интересно. Ама што се дешава? Фейпи праше пародија на 90 секунди охо уште одамна и замислете вие дете од 14 години, дали Фейпи има 14, не знам. Дали дете на 14 години може да претрпи вакво нешто, пошто тоа се што ќе ви го кажам е може две да се вистина, а може едно да е. Две работи се тука, не едно. Ако гледаме од друга гледна точка, Стефанатор се дрзнува да му пише на Фейпи. Впрочем, Фейпи е дете кое има 14 години и сигурно не би сакал да се соочи со таква грешка со Ютубот. Ама Стефанатор му напишал на Фейпи ваква порака. Само да се доискажам, пак ја наставляме. Замислете дете на 14 години, што некој му пишува порака, што е по-популарен од него, и гледа на некој начин да го омаловажи Фейпи и да го бутне доле. Ама, впрочем, Фейпи е дете кое, ако го навредваш, секој дете тоа ќе се одрази понатака низ неговиот просперитет. А Стефанатор тука се плаши дека Фейпи прави пародија од 90 секунди, нешто што е по-добро и по-смешно. И што, ете, Фейпи снима 2 години на YouTube и за 2 години тој има некој си 4000 сабскрајбери. Значи за 2 години ти да се мачиш да имаш 4000 сабскрајбери, тоа е велики пат. Ама Стефанатор тука се плаши да не изгуби популярноста, а впрочем па ми си вика, јас ги сакам фановите, на мене парите не ме интересираат. Друже, кои пари? Значи, заработуваш од YouTube, а не кажеш да кажеш колку и зашто. Цело време само се правиш дека не ги сакаш парите, дека ги сакаш фановите. А добре, идиот еден. Значи, Фейпи дете од 14 години, да се дрзнуваш на него, да му пишуваш. Впрочем, пародиите се тие што се прават низ целиот свет. Значи, пародиите се, како да се изразам сега, пародиите се почитувани од страна на менторот, пошто Стефанатор е човек кој е 4 години на YouTube сцената и треба да е доволно свесен дека вакво нешто многу лошо. И замисли ти на мен некој да ми пише брише го каналот, па ќе се удавам у Варда. Ама Фейпи, од кога почна да се пробива низ Ютубот, Стефанаторова да го прави, не е тука за молчење, брат. Да гледаме реално. Пошо сите се мачиме да успееме некако на оваа платформа, ама кој како ќе се нареди. Сега вака, Стефанатор на Фейпи му вели: бриши ги пародиите. Абе Стефан, чукни се маце главата 3 пати од зид и свести се дека тоа што го правиш ти не е убаво. Значи, на емисија викаш ги сакам фановите, се паме за фановите, а парите не ме интересира. Држа, нема да лажеш. Значи, ти од денеска нема да бидеш Стефанатор. Значи, до сега сум имал респект, почит, љубов кон тема, ама од денеска јас и Стефанатор тука завршуваме. Значи, еднаш и последнаш, што мене ќе ме поврзате со Стефанатор. Каква селечка држава е Македонија, брат? Значи, твојот идол треба да ти напиша дека може Стефан да му напиша на Фейпи: еј брат, продолжи, супер си, браво,
А не Стефан да се плаши дека ќе му падне славата. Е, зато луѓенца YouTube Македонија ќе пропадне. Е, заради вакви као Стефан Лазаров. Не. Грешка. Не, Стефан секи ми стај. Како Стефанатор? Извини, Стефан. Се збуни, бе, брат. Значи, Стефанатор треба да биде свесен. Леле, Стефан ми е спон. Леле, ке ме задави, брат. Леле, добро. Извинете што го спомнав Стефан. Сакам да кажем Стефанатор. Извинявам се пуно. Ах, ке ме убие, брат. Окей, не ми врадам се ова ли газ. Окей, значи, Стефанатор му напишал ова на фейп. Пазе да поракава. Лазаров, извини што те спомнам, брат, ми се смеша јазикот. Извинявам се. Ке се отидеме на нашиот мил Ютуб. Ке ги најдем скриновите. Ке ги најдем скриновите. Еве ги. Добро. Пазете што му пишува Стефанатор на фейпи. Пазете го ова. Значи, ова се моменти на вистината. Со шалом. Стефанатор му пишувал на фейпи. Пазете го ова, значи пазете. Земете си тефтер и пенкало и запишете си ово што ќе ви го кажам. Пазете го ова. Здраво брат, сакам да те замолам, најфер што можам, да ги отсрниш сите видеа кои се пародија на 90 секунди. От причина што тоа се видеа кои не ми заликуваат на сериалот, а се заштитени во мојата собственост. Ти пишувам вака најдолгарски. Зашто ако одам преку автоматските форуми на YouTube кои приметуваат дублирани видеа, може да ти биде загрозен каналот, а тоа не сакам да се случи. Фала на разбирање и ти посакувам многу успех во инена со некои други содржини. Поздрав. И тука фейпи му враќа. Ха-ха, окей, мислев дека е дозволено затоа што... Само да зумам сликата. Ха-ха, мислев дека е дозволено затоа што... затоа што исто на каналот Гризи Дайс има снимано пародија на 90 секунди. Значи, Стефанатор се дрзнува на најлош можен начин да му пише на Фейби, патем Фейби е дете и все още не ги знае автоматските права на YouTube, не ги знам и аз, еве ви кажам искрено. Ама тука Стефанато оди да го исплаши Фейби и да направи од него драма. Значи, замислите го сега Фейби, у каква ситуација е. 90 секунди што се мачил, што си дал константно труд за тоа, некој да ти го бутне во вода. Еве јас лично ќе ви кажам, Фейби нека ги земе моите видеа, нека прави пародија на моите видеа, а за Стефанатор... Не. Стефанатор е идиот. Идиот е, ете, јавно кажувам дека е идиот. Сега нема занима дали неговата публика ќе ми се стави на мене, ама битно нешто што си имав на срце, ви кажав. Еве луѓе, јас се ставам во ваш кош. Како сум можел да подржувам овој човек? Стефанато сум го подржувал, сум имал почет кон него, се и свашта, ама ова, тој што го прави е нехумано, неетички и ги плаши децата. Што 99% никој од Македонија, тоест, у Македонија, Македонијава еден може да го вади Стефанатор откал. Джипи. Ама Джипи нема да го вади секој тоа откал, да се разбереме. А, бе Стефанатор, за грдни пари се расипа, е. За грдни пари. Брат, боле, цигански кежил не уливака да се... Да заплашувам деца. На шо ли чува, брат? На шо ли чува, кажете ми? Ако не сум въправете, ако сакате да ставите дислайк на видео, слободно ставате дислайк. Исклучи се и врати се за нела 2, може пак и ти се допадне контентот. Ама ова што го прави Фейпи е стварно добра, ама Стефанатор, ајде, нека си оди кај што не треба. Значи од денеска на Стефанатор ќе му става ново име. Стефа Погребатор. Да, Погребатор.
Значи трябва 3 метра изпод земята да го закупим с брой. Това е сигурно. Значи си имам много луксер. Абе, брат, брат, Стефан, Стефан, за гръдни пари се разсипа, Стефанатор. Боля ви да има Стефанатор, не е ли от тебе? Ама е лузър. Баш му го листа сега към каналът на Стефанатор на лаптопът. И баш си мислям, како може човек има 23 години да прави ваков проблем на мало дете. Са чуй Боже ти, брат. Са чуй Боже. Е, аз ти кажам. Дори ми се сгади, брат. Македония, значи, за да видя Македония, Македония, QTV. За да видя Македония, Македония, мора нещо да си ебано. Това е. Значи, ве замолвам най-любовно можете. Кай ми е телефонът? Телефонът ми е празен. Е, ой, телефон ми е празен на мен, ама. Да беше пълн, ке ви докажа дека на Фейби му имам ставено дори сабскрайб. Бидно, се што ми лежиш на душа си кажа за ова ситуација, ама. Стефонатор е гюбре невидено. Гюбре невидено. Значи, знаете што е гюбре? Смеджа. Македонио, дали се спремаш? Стефанатор трябва да го изреди мене или гледаш. Не, брат, 12 минути с бамбрей. Айде да се пуштим с една песна на кай. Не, Стефанатор, Стефанатор, виша, мене еднаш и последнаш, што мене ке ме поврзе да со Стефанатор, пошо, крај, тука е крајот. Стефанатор, кој бил Стефанатор, бе? Гюбрено. Филипче ми дзвони, вика, учи седи дома. Опасно е на двор, имало корона. Праша како иде, викам, брату, јас сум добра. Снимав една песка, си земав и два бонга. Треба да дојде Сандра, мора одма да се дими. Прво едно кафе, после ке се фрла дрими. Туда е по мене, значи, дете, сме си исти. Живе на свој, ја па господа ги види кон. Нека не ме диса, пошу неке да му врата. Знам дека е пичка, а женска му па чавра. На бит право убиство, ем земја па масакр. Добра сум на фристайл и рапот во баратам. Они знаат дека хаслам, мало да зараснам. И он 19, али се прослам. А ти му го сакаш праше, да ста на асфот. Ништо на почеток, али знаеш дека каза ме. Седи ме у карантин. Читај добра книга или пушти некој филм, па завози се на бит, пиши добар стих. Времето ќе помине, ти помини напиш, а гори да ме види, али думи некој фрај. Не знам зашо мисли дека бома ќе му даје, а не сме сите исти, али големе си знае. Играш е на ризик, може како ми комбај, али самиот си знае, дека утре ќе се кај. Ја можев да го викам бај. Найс. Ле Кенди... Не, ги улбна такой перед за Кенди. Да видим реални. Знам дека е пич, а женска му почавра. Зима масакр. Што мислиш за ова, а реално се немате никак... А за следно ја, пис, брро, удра бабуш. Ке го скаш в телефона, бе, задиран.